Денес во името на Струмичани сакам силно да ги осудам изјавите на Зоран Заев за редефинирање на унитарна Македонија. Струмица е против редефинирање на државата. Сѐ е јасно. Неговите идеи за двојазичност, за рекомпонирање на државата, објаснуваат која е целта на ова валкано сценарио, чиј инструмент е токму Зоран Заев. Тој отвара Пандорина кутија, од која нема да произлезе ништо добро за Струмичани. Да потсетам, Зоран Заев во многу наврати го повтори ставот за редефинирање на Уставот на Република Македонија, за употреба на албанскиот јазик надвор од Рамковниот договор и наметнување на идеја за втор службен јазик на територија на Република Македонија. Тој предложи создавање на кантони по моделот на Швајцарија, што би довело до распад на државата. Згоре на тоа, тој ги навреди Македонците, посочувајќи дека неговото лице било грдо. Пред бројната албанска дијаспора јасно и гласно кажа дека треба да се оди надвор од Рамковниот договор. При тоа заборавајќи дека тој договор е плод на крвав конфликт и како таков веќе целосно вметнат во Уставот на Република Македонија и е гарантор за рамноправност на сите етнички заедници во Република Македонија. Отварање на етнички прашања, како промена на јазик, промена на устав, тежнеење кон моделот на федерализација и кантони, не можат и не смеат да поминат во Република Македонија.